Бишевац? Знаете како, јас се согласувам во најголем дел од ова што го кажува Азиков, но еве, никој како Господ, денеска имам настан, односно разговор со, ајде да не спомнувам имиња, со прв човек на една држава, сериозна државна институција, тоа е еден случај. И во разговорот, човекот најфино и најкултурно ми објасни дека таа работа е според закон и дека тоа ќе се одвива така. За која работа? Да не изнесувам детали. Mm-hmm. Значи, законот мора да се почитува без оглед за што станува и за кого станува збор. Добро. И таа работа денеска мене ми даде надеж дека оваа држава сепак може да се смени нешто. Во право човекот ке... надежта кај нас македонците изгледа посебно. Ама видете, луѓе без надеж што што ги претварате луѓето кои немаат надеж? И ако нема вакви примери, кој што јас ви го кажа по вој. Ужасна е состојбата. И не можете реформата да ја направите со декрет, само со декрет. Реформата мора да тргне и од оние кои се цел, односно дел од таа реформа, живите луѓе, тоа се судиите и обвинителите. Голем дел од тие луѓе се честни, професионалци кои си ја работат честно својата, својата работа. Суда според словото на законот и тоа завршува. И слушнавме и во судскиот совет дека имале и притисоци и некои суди и така натаму. Ние сега прв пат... Значи, ние само се правиме дека нешто се случува и дека ние не знаеме дека таму има такви работи. Се знае. Ма, луѓе, последниот случај со, поранешниот обвинител и, врховниот судија го, ја покажува бедата во која се наоѓа тоа судство. Вие мислите дека најголем дел од судиите не знаат кој што прави меѓу нив? Не можат меѓу себе да направат разлика кој е каков? Добро, и на крајот на политиката на крајот денот... која е спуштена врз судството во изминатиот период ги даде овие резултати. Правиот сериозен чекор и тргање на политичката рака од тоа поле, од судството и обвинителството и оставање работиве тие да си ја завршат во најголем дел од случајот, бидејќи тие можат најдиректно и најотворено да си разговараат меѓу себе, знаат тие сите меѓу себе кој каков. И така ќе се реши епидемиската корупција за која што прозиваат и дел од амбасадорите во, Македонија. Ама за жал тоа не може преку ноќ, бидејќи степенот на таа корупција, како да ви кажам, е предлатален, пред умирање овој систем. Вие не можете, досега ништо да направите ако не познавате, не се јавите, не платите за било што. Тоа значи дека и граѓанинот, неговото височество граѓанинот е свесен во каков систем живее и знае дека ако сака некоја работа да ја заврши не против законски, побрзо. Еве да речеме да е само побрзо, све е во рамките на законот, сите потребни документи, се што треба. Ако сака побрзо, ако не сака да чекаш 3, 6 или 8 месеци и колку што ова, ќе мора да најде некого. Тоа ми е зборот. И граѓаните се дел од таа корупција, да не се лажеме. Да заклучам, дали може... Но, решавањето не иде од оддола. Туку иде од врвот, со потребата и одлуката, дека некои работи мора да се сменат. И таа порака треба да биде поратена, пратена во предшколска институција, во школото, во основното училиште, децата треба да знаат дека некои работи не смеат и не треба да се прават. Воспитувањето, образованието... Ама ти гледаш што се случува на врвот од хиерархијата на општеството, па веројатно тоа таа мода се пренесува до надоле, треба да се менуваат одгоре работите. Да треба одгоре прво да се менуваат. Како се одзуваат нивните родители. Свакјата? Да, сакав да кажам, да заклучам, за да затворам оваа тема, бидејќи ќе видиме што ќе случува. Како и да е,
на крајот од денот, дали судството има доверба 2%, 3%, 1%, вината ќе биде кај владава сега што е, бидејќи тие ги најавија реформите, тие ветуваат дека ќе спроведат реформи, на крајот од денот, ако не се случи ништо, ако состојбата остане статус кво... Значи, никој не спори, да. Се извинувам што тоа никој не спори потребата. Нужноста, не потреба, нужноста од промени во системот. Никој. Ни во судскиот совет, ни во... Да не кажам дека тоа е дел и од оние кластери што ги имаме со, и поглавја со Европската унија, така да тука треба сериозно е, зато да се важноста, да сме затоа е исклучителната важност на нашето што побрзо почнување на ова. Кога стигнав кон преговорите. Да, врхи и деновиве испретуше една порака дека со Белград и Тирана ќе има меѓувладена конференција, може би и со Скопје, повтори дека условот е уставните измени. Вчера во Скопје беше шефот на италијанската дипломатија Тајани. Едно од прашањата на новинарите беше дали би поддржале лично тие Италија, дали би поддржала да се спроведат уставни измени со одложено дејство, тоа е оно што е денес, како кажа Мицковски, дека тоа е тоа што тие ќе го представат во Брисел, но тоа што ќе го представи премиерот на следната недела во во Брисел. Го слушнавте, предпоставам, вчера и министерот Муцунски на истиот прес со Тајани. Тој рече Тајани дека ќе чека да видат какви се предлозите. Муцунски кажа дека не смета лично дека уставни измени со одложено дејство би значеле промена на преговарачката рамка и за заклучоците на Европската унија. Очекувате ли, како очекувате дека ќе се одбиват сега работите во овој правец и, еве, може би и Скопје ќе ја одржи меѓувладината конференција. Ќе има ли такво расположение па, да се случат уставни измени со одложено дејство? Мицковски денеска спомена очекува и присудите во Страсбур и гаранции. Значи, не очекувам поместување во тој дел, не во овој временски период до нова година. Од едноставна причина што денеска премиерот рече и нешто друго. Рече дека повтори, уствари, една работа што ја кажува и тој, иако не се лажам, и председателката на државата го каже тоа, и министерот за надворешни работи, се дека не добијат во Бугарија политичка влада. Немаме соговорник и дури премиерот беше многу јасен. Рече дека во овој момент немаме што да си кажеме. Значи, отприлика парафразирам, значи, во тој дел. Значи, таму политичка влада не може, ако ја добијат бугарите политичката влада, таа ќе биде некаде во ноември. Значи, таа влада, ако ја добијат. Значи, изборите се на 27 октомври, тоа значи, ние во Македонија кога ја добивме владата? Месеци нешто после изборите. Така? Значи, и таму се истите процеси. Тоа значи, дека нема теоретски шанси, според мене, не постојат со овие ставови на Мицковски да Македонија ги продолжи преговорите. Значи, Македонија ги има почнато преговорите. Со скринингот, со сите овие работи, блокирано е на првото поглавје, на отварањето на првиот кластер. Со втората значи, говорим за отварање на првиот кластер. Значи, сега зависи од кој агол гледаш, дали се почнате или процесот, не се почнате, али добро. Процесот е почнат. Процесот е почнат. Процесот е друго, преговори, за преговори. Скринингот е дел од процесот. Така да... Од процесот, така. Од процесот. И тоа е дел од преговарачкиот процес. А тоа е веќе добра работа. Да, и во тој дел ние сме почнале преговори како држава. Е, сега, ние дојдовме и така стои дека ако не се усвојат уставните измени, ќе дојде до блокада. Автоматски дојде до блокада. Таков е договорот. Значи, што е предлогот, што е прифатен. Од тука скептик сум, ако се има во предвид и реториката и политичките ставови на владеачката коалиција, пред се овде најголемата партија во коалицијата ВМРО-ДПМНЕ, и во предизборниот период, и тие се конзистентни на тој став и во овој период сега, во тој дел. Така да не очекувам. Тука дополнително магла фрла и ставот на Влен во коалиционата, во владата, заради тоа што во предизборниот период и нешто по изборите, Влен имаше многу поцврст став од денешниот став, од аспект на тоа дека тие инсистираат на тоа до нова година да се реши проблемот и Македонија да ги продолжи преговорите. Значи, сега, мислам дека пред недела две има една изјава дека
тие сега веќе сочувствуваат со македонскиот партнер внатре, дека треба да се внимава на тоа и сега одиме на тоа, идентитетски прашања и така натаму, и така натаму, меѓутоа тоа е друга тема, да не ја отвараме по стоти пат сега во емисијава. Значи, попуштаат во ставот, тоа ми е чувството кај коалиционниот партнер, што укажува... Па добро, може би добиле аргументи... Може би, да. Не викам дека не. Ке види времето се тоа ова сега што го зборувам јас, времето ќе го покажи. Тоа ќе се види во неделите и месеците напред. Што е што? Моето прашање беше дали можеме да го убедиме процента, бидејќи со таква понуда ќе оди премиерот. Моето проценка, ако ми дозволиш уште малце само бети, моето проценка е дека ова прашање нема се чепка до локални избори. На локални избори ќе се излезе со програмата што ќе се излезе. На кои локални? Можно е да имаме и сега пред нова година локални избори, ако не помине овој закон во собрание. За трите општини. Ја мислам дека ќе помине тој закон, мислам дека и ако не се лажем и Дуј ќе го гласа, така се информациите, така да. Да сама рекоа денес дека нема да дадат поддршка. Па со бројката што има протеници, знаете колку може да спречат проблемот, тие двотретинското мнозинство и бадинтер. Не е битно, мислам дека предвремени локални не може да има, ќе има локални избори. Кога се? Таму сега не знам како се поставени, септември до година. Ја мислам дека тоа прашање со интегративниот процес на Македонија, освен ако не се случи чудо, па Европска Унија го прифати делот со одложено дејство на... Да завршат преговорите, па уставните амандмани да профункционира тоа. Борете, и сега во Брисел ќе прашат и добро што менува тоа. Денеска слушав и таква изјава. Може да се случи ни никош да не ги завршиме преговорите. Да, а може да се случи како што денеска видов една изјава, не знам од кој од протагонистите на власта, кај што вели, ќе ги завршиме преговорите, па после ќе видиме што ќе правиме. Значи после ќе видиме што ќе правиме. Добро, сега. Значи таква е изјавата, па не го ни кажав името на протагонистот на владата што го кажал тоа. Пресконференција имаше. Значи Мишковски таму кажа дека да завршат. Значи да завршат, да ги завршиме, да еве да дојдеме ние пред вратите на Европска унија, па ќе видиме што ќе правиме. Па не, значи, нема што да правиме, тогаш условот е тој да се завршат преговорите, да влеземе. Според мене не е тоа политички став. Значи ако е политичкиот став да не се примаат бугарите во уставот, тие 3.500 на попис што се пријавени, треба да кажете дека вие тоа политички став да го одбраните со некакви аргументи што ги имате и така. Како што е аргумент, например, пресудите од Страсбур. Тоа се аргумент. Меѓутоа, една работа е правото, друга работа е а што правиме со ставот на официјална Софија на Македонија по Европска унија? Нимија стапе дека тие не признаваат македонски народ. Не е така. На оваа тема, значи, тоа во историската комисија ќе се го дискутираат. Еве сега има нова историска комисија ќе се дискутира. Но таму не може идентитет на народ да расправат. Значи, јас повеќе пати сум го кажал тоа и јавно и сум го напишал дури во колумни. Македонија може не Бугарија да ја блокира. Македонија може да самата да ги блокира преговорите кога ќе ги почне на секоја глава, на секој кластер. Ако се инсистира од страна на Бугарија на прашања кои не се во ред, како што е ова прашање, дека македонците не се македонци и јазикот не е македонски. Значи, ја не го разбирам моментот. Зошто не се фати моментот сега да се тргне во преговори, да се отвори уставот, да се става тој услов го имаме ние сега. Бугарите да се стават во уставот, да се направи таа дистинкција помеѓу двата народа, бидејќи така ја правите. Вака не ја правиме ние дистинкцијата, во тој случај ја правиме дистинкцијата. Различно е македонски, различно е бугарски, ако е. Што е со таа изјава да што беше испратена во Брисел дека од страна на Софија околу јазикот дека тие е различно. Значи, што ми е поентата, дозволи ми, значи да ги тргнеме преговорите и кога ќе дојдеме, ако дојдеме до запаливи периоди, каде што бугарската страна ќе го проблематизира идентитетот на македонците, историјата, јазикот и се, може, и тогаш Македонија може да застане и да рече до тука преговаравме, од тука натаму не преговараме. Тоа е исто како сега, каде што велите нема да преговараме. Е, зошто да не преговараме сега? Зошто да не тргнат преговорите? Србија е пример каде што отвараше глави, отвараше и кога дојде на Макрон предлогот за 4 кластера кога се менуваше сето ова, тоа е некаде 2020, ако не се лажам, кога и ние погинавме во наводници у целата таа работа, тогаш се блокираа преговорите и Србија од тогаш нема отворено кластер и сега Вархеј кажува дека Србија и Црна Гора ќе отвараат. Значи, и Црна Гора е при крај, мислам дека е на самиот крај, Србија ќе отвара. Во меѓувреме Србија е блокирана и поради Косово, значи како тема. И сега
Охридскиот договор за Косово што го направија сега скоро, ја сменија преговарачката рамка. Па, ама не, не ја сменија. Почна сега таму, сега тоа е политичка анализа за српската сцена. Таму според мене и според многумина, не според мене и попаметни од мене, таму Вучиш полека според тој Охридски договор пушта се на Косово, само го прави тоа со драми, со драмолетки и така натаму. И он ги исполнува условите во суштина. И затоа му отвара глава, поглавје. Сега ние што сме ние сега? Ние имаме многу потежок проблем од 3.500 бугари што треба да ги запишеме во уставот. Да. Србија губи територија цела според нивната сега мисловна матрица и тоа како што е и политичката динамика во овие 100 години назад. А ние треба да запишеме 3.500 бугари во устав. Можем ја тоа не можам да го разберам. Што до сега Македонија даде? Промена на неколку пати на устав, откажување од мешање на внатрешни работи, знаме, Македонија, име. Македонија. Треба, не е лесно, според, не е лесно значи, да се направи една мојот став е дека Македонија треба да гледа големата слика. Ние, да. Ако земеме да, да ако ние влеземе сега во овие дебати, што све дадовме, што све... се интересираат тие во Брисел. Ја не велам дека Брисел е ангелот. Ова. Во Европска Унија најдобро се живее. Ние, нашите аспирации се заради тоа што нашите деца одат во Европска Унија да живеат. И ние сите одиме кон тој и се стремиме за подобар живот. Значи, тоа е поентата на работи и ние таму треба да, според мене, логично е да не се самоубиваме, него треба побрзо да стигнеме до портите на Брисел. А не со... Секој во Македонија ќе каже дека македонецот во овој историски момент е во право. Но изборно ветување беше дека не по секоја цена промена на уставот да те подсетам. Сега тоа беше ветувањето... Ветувањето беше не под бугарски диктат. Да? Значи, знаете што, сега треба да дефинираме што е диктат. Еве, ќе завршиме. Еве, знаете што, идејата за почеток отпочнување на преговорите, за почеток на преговорите со Европската Унија, со услов бугарите да бидат внесени во уставот, кога ќе завршат преговорите, според мене лично е супер идеја. Ако помине супер идеја. Е добро решение, решение кое ми се чини дека е и добро излезно решение и за Брисел. Пред се, ако го гледате тоа во еден малку поширок контекст на она што се случува на европскиот контингент и на најавите што би можело да се случува во нашата блиска иднина. Значи, тогаш работиве малку одат во еден правец во кој Македонија би може заедно со целиот значи, Западен Балкан. Значи, сега геостратешки може би да помине така тоа. Така е, геостратешки работиве се менуваат и Македонија може во оваа прилика, доколку ја представуваат луѓе со интегритет, знаење, да има корист од ова што ќе се случува, не велам, не посакувам да се случи, но да речеме дека оние кои стратешки размислуваат, знаат дека ќе има промени. И тоа сериозни промени. Затоа мислам дека е тоа излезо решение и за Брисел, бидејќи паралелно, не значи ништо за бугарското барање да бидат вклучени во уставот, како што ни Македонија, ни македонците немаат проблем со 3500 бугари кои ќе бидат внесени во уставот, ако другите барања не се на маса. Или негирањето на македонскиот народ и македонскиот јазик. Македонија има албанци, турци, бошњаци, срби, власи, египтјани, торбеши, хрвати, црногорци. Што е проблемот? Македонија покажа дека нема проблем со прифакање на различностите околу себе или во својата заедница. А тогаш што е проблемот? Она што е за тоа, а тоа е ниту една од овие што ги набројав, нема проблем со постојање на македонски народ и македонски јазик. Единствено Бугарија го има тоа така директно. Тие и кога не признадува како држава, соопштија дека ја признава државата. Но не народот и нацијата и јазикот. Мојата поента е... Знам, ја, да. Јасно ми е, мислам. Само една мала дигресија ќе дозволите. Мислам, господинот Петковски во само интервју тоа го посочи. Председателот Глигоров го понудил на Желјо Желев тогаш да влезат и бугарите одбиле. Не знам. Па, нормално дека ќе одбиат. Па, бугарите и денес, како ги прашате, во подрадарот, ако ги прашате, не во официјални посети,
да ви кажат онака на брифинг, да седнете вака со пријатели, да кажете Бугарија нема интерес од предлогот. И за Бугарија овој предлог, Бугари во Устав Македонски е наметнат предлог од тој предлог. Францускиот кој е после станат европски предлог и кој е усогласен како таков. Не, ја ви тврдам дека некој има кругови. Сеќа се види во работата на комисиите, тоа многу добро, на оваа мешаната комисија, со месеците на напред. Јас, мојата проценка е дека Бугарите не се многу срекни што треба да влезат во македонскиот устав, заради тоа што тоа ја побива нивната теза за еден народ и за прекројување на историјата, значи како иако, таква. Иако и официјално го известија Брисел дека не мислат баш така како што велиш ти, да, туку дека сме дел од тој народ и добро, ама Раде, повеќе пати го слушнавме каде што вели да се почитуваат човековите права, сега се игра на картата на човековите права. Мораме да видиме до крај фер. Бугарија има друг проблем, суштински проблем. Таа има криза на својот собствен идентитет. Сега да не навлегуваме во тоа, Сафе, дали имаат криза или нема? Ако сте сигурни во она што сте, немате потреба да негирате било кого. Да, окей, оваа политика бугарска е 150 години. Така, така да тоа само покажува дека тие од постоењето, бидејќи генезата на бугарската држава и се оно што се случуваше, е малку поразлично од она што сака да ни го кажа. Сафе, ние имаме практичен проблем во случајот на Македонија. Ние имаме практичен проблем, значи, се согласувам. Но тоа не значи дека, не значи, Зиков, дека треба да прифатиме се оради таа прагма, да прифатиме се. Јас денеска не рекол дека треба се. Не велам дека. Само велам дека ова е добро изедно решение за сите. Па добро, ако вели Зиков дека и не се срекни со тоа, може би ќе прифатат. Дори го подржувам тоа решение ако се успее да дојде. Јас сум скептик дека ќе се дојде до тоа, имајќи предвид дека ставот на Европска унија неколку пати од фон дер Лајен е дека неколку пати постојано. Дека е бетонирана оваа рамка и дека тоа е тоа. Почитувањето на политичката динамика на расправање во општеството ја имаме врз основа на тие постулати на Европска унија. Да, за една европска вредност. Е дали европска вредност е непочитување на правото на самоопределување на еден народ. Многу, значи не се само европските вредности за кои ни ги продаваат како Македонија многу направи и многу интереси стојат зад целата таа политика. Македонија многу направи на тој пат и Европската унија најмалку 5 пати беше нефер со Македонија во овие години на насад. И францускиот предлог и француската нова идеја за реформа на Европска унија доаѓа во момента кога одиме малку подлабока, кога доаѓа времето Западен Балкан да биде примен и сега на нив им текнува да се реформираат. Значи, меѓутоа ајде сега да не ги отвараме па тие теми, оти знаете како е, али во суштина тоа е тоа. Значи, како што велеше тука пред 3 години еден службеник на Европска унија, вика: "Абе како ќе биде тоа?" Вика, на пример, вика: "Замисли, вика Македонија, Албанија, вика ким дое редо да бидат председавачи со Европска унија на 6 месеци." Значи јас сум се чувствувал мал во тој дел. Меѓутоа, знаете, тоа е бедно чувство. Значи тоа и тоа ви доаѓа од, тој беше италијанец. Значи и тој доаѓа од една држава која гледате каква перцепција има врз западниот Балкан. Значи Македонија, Србија, Црна Гора, Албанија, Косово, Босна. Он има таква Косово, перцепција Босна. Затоа што ние сме ја дозволиле таа перцепција. Не, тоа дека на одредени поединци во оваа држава играле на тој начин. Не, да. Не, са, да не ги продале и предале националните интереси. Тоа да, затоа што ние сме дозволиле. Ќе бидам погрешно разбран од јавноста, морам да една полурешеница. Значи, и сега на тоа ви се лепи францускиот предлог од 20-та година на Макрон. Така, значи ќе ја реформираме прво, па после ќе ве примиме откако ние. Па сега план за раст, пари. Откако ние влеговме во комбинација за промена на името, кај што беше пакетот НАТО и Европска унија. Сега тоа за момент го тргам на страна. Големата слика ја гледаме ли? Ние еден ден секако ќе бидеме во Европска унија. Е, ова Сафе што го кажува пред малку. На пример, хипотетички, еве сега можеби Европска унија за видно чудо ќе го прифати ставот на нашата влада. Мицкоски на 17-ти ќе оди во Брисел, ќе го каже и во тоа експозе Европа ќе рече: "Па добро, не е лоша идејата", да рече, и Бугарија може дури еве да речеме да прифати сето тоа. Значи, големата слика е да се движиме кон тоа. Па добро, геостратегијата. Јас цело време, Европската унија, никој во Македонија, никој упатен во Македонија, Европската унија не е цел самата за себе. Ние велиме, ја слушам владава и во предизборната кампања политичките партии кои денеска го составуваат владиното мнозинство, велеа дека прво ние Европа да си ја направиме дома.
јас цело време обратно зборам и во предизборните периоди, значи сега, и месеците и годините на назад зборам дека ова општество покажа дека не е, и првата тема што ја фативме со судството и општо ова политичка ситуација, овие смешни настани што се случуваат во Македонија на секој три дена, значи не можеме да излеземе од тој зачаран круг што се вели заради некапацитивноста на општеството и на институциите. Со судството и со криминалот, моја проценка е, еве нека грешам, дека Македонија нема да се избори уште долго без тутор во преговорите. Значи ние мора да имаме преговори со Европска унија, камшико. Значи па камшико. Камшико. Па ама не тоа, видете сега. Еве нема да ги почнеме преговорите уште година дена. Ајде да видиме што ќе биде со судството. Нема ништо да се случи бидејќи нема да почнеме преговорите. Од тоа стравувате. Знаете така? Што? Држави кои ги почнаа преговорите и кои ги завршија преговорите. Да не заборавиме. Во Романија имате протагонисти на пет влади, не сите, нели, не сите членови, разни ликови од пет влади кои се во затвор. И тоа без политичка боја. Имате голем број бизнисмени и во Романија и во Бугарија кои се во затвор. И тоа тешки бизнисмени, многу потешки од нашиве големи. Добро, и власта најави ќе се случува овој месец. Јавниот обвинител, јавниот обвинител на Европска унија. Спроведување на закон. Е Ковеши. Значи јавниот обвинител е производ на тоа општество во тоа време кога Ковеши си ја заврши домашната задача. Меѓутоа тој период беше период на преговори со Европска унија. Во тој период се случуваа работите. Политичките настани и овие правни настани во Бугарија ни даваат за право истото да го заклучиме за последните години што се случува така, таму. Тоа што да кажем ако не постои Европска унија, значи ние не треба правна така, да градиме. Тоа е целосно така. Хрватска помина низ истиот период. Кога расчистуваа со нивните компании од типот на Агрокор и така натаму. Во времето пред да влезат во Европска унија, непосредно пред да влезат, годината пред кога ги завршија преговорите, на крај им дадоа уште пет задачи што треба да ги направат за крајот на шлак на торта и го завршија и тој процес и завршува и секој ден се борат со тоа. Значи, ние како институции, еве колку можеме. Еве без Европска унија, без европска перспектива, еве волку можеме. Ние колку што направиме. И пак ќе правиме сондажи после 3 месеци, после 5 месеци и во времето на оваа влада. Правевме и во времето на онаа влада. Така да, за волја на вистината, мораме да признаеме дека уште не е изминали првите 100 дена од оваа влада. И мислам Мицкоски дека не ги ни побара за волја на вистината. Па, окей, така, да, но джентлменски, нели така? Тоа е некој период во кој новата владеашка гарнитура се подготвува, екипира, прави стратегии, разгледува начини на кои ќе ги оствари ветувањата кои ги има дадено во предизборната кампања. Најголем дел од тие ветувања. Значи, прво многу кратко време имаме за анализа на однесувањето на актуелната Не ја анализираме. 100 дена и 4 години ќе бидат ставени. Значи, како и да го вртиме, во суштина, на крај, приемот на земјите од Западен Балкан ќе биде во Европска унија, ќе биде политичка одлука. Планот на Макрон е диктиран од една многу проста причина. Јавноста во Франција, во неговата земја, и во Холандија, каде што на референдум граѓаните гласаат дали се за прием на X земја во Европската унија. Конечната одлука се носи на референдум, не на одлука на ниво на влада. Макрон е свесен дека таква одлука не може да помине во француската јавност. Тоа сите анкети го покажа. Само 4% од французите знаат каде е Македонија. Сега може да мислите, ако вие на тој начин им ја поставите работава. Значи, прво е диктирано од собствени политички интереси. Второ, она што се случуваше во Бугарија, Руманија, Унгарија, Балтичките земји, се покажа дека е дел од некаков сериозен стратешки план, чии последици или чии резултат го гледаме денеска во војната меѓу Украина и Руси. Не случайно се случува таа војна. Можеме ние да затвараме очи пред милион работи, но тоа не е случајна војна. Мишес, директорите на Мишес и ај се подсетете ме. Но светскиот поредок, актуелниот поредок е во криза, веројатно нешто. Значи, многу љубители на теории на теорија на заговор има и тоа е нешто што многу лесно се пласира. Но во својата суштина, во својата основа, тие теории на заговор имаат, ако ништо друго, бар
едно зрнце сериозна вистина. На кој теорија на заговор мислиш? На сите. Да го светски поредок, светска влада и така. Тоа се директори на ција и на мисија. Ама, веројатно дека, ама тоа се, тоа се институциите, тоа се мокините кои работиве, ги да се вратиме дома во собствен интерес. Да се вратиме при крајот на емисијата, сме денешната собраниска седница покажа дека Влен ја напушти, вреди, ја напуштија седницата кога требаше да се прифати нели дневниот ред околу законот за дополнување на законот за правата на бранителите, го поднесе Петровска од СДСМ. Очекувате ли дека сега ова ќе отвори проблем во владината коалиција ова прашање? Слушнавме во изминатиот период и од Дуи и од Вреди на некој начин му се заканија и на Уставниот суд да не ја отвара пандорината кутија околу законот за јазиците. Па во овој контекст би ме прашала Бишева себе со вас, би почнала, очекувате ли проблеми и како ќе се надминат овие ситуации? Значи, едно... До сега зборевме за правната држава. Уставот треба да се почитува. Тоа ми е зборот. Значи, без оглед на какви политички ставови или, или однос кон одредени прашања има било која политичка партија во државата. Уставот е тоа што мора да се почитува. Додека е ваков, како што е? Во моментот кога ќе има потребно мнозинство за промена на уставот и, или евентуална евентуално редефинирање на уставот и државата, не би тоа. Венецијанска комисија се... околу законот кој што не беа имплементирани. Така е, тоа му имаше сериозна забелешка во однос токму на правосудството. За неговата примена во правосудство, дека тоа може да доведе до сериозно одлагање на процесите и така натаму и така натаму. Дополнително од различни потреби, да. Услужни работите. Факт е дека, дека употребата на албанскиот јазик, како втор службен јазик во државата, е готова работа. И не е ни спорно, тоа не е ни, ни новост, ако сакате, во бившата социалистичка федеративна република Македонија, го имате... Југославија. Југославија, пардон, имате равноправност на македонскиот... Седна голема разлика, Југославија и... беше федерација, да се разбереме, значи таму беа службени македонскиот и... Така е, така. Но потребата на јазикот не, не дагеш од тоа што е, е унитарна федерација. Дежа. Значи сега вие ми зборувате со законот, сега да, да зборуваме со отворени карти. Тој закон и тогаш се знаеше дека има противуставни одреди. Во СФРЈ беа гарантирани јазиците на републиките. Ама како, федерација беше. Да, федерација. Така. А во Македонија, македонскиот беше службен јазик. Прв јазик. И, да, неспорно. Да. Но, но во употреба беа и... Добро, ама не беа рамноправни. Во употреба беа и, ја не реков дека рамноправни беа, реков во употреба беа, службена употреба беа. Која е темата, у ствари? Добро, јас сега ќе ве подсетам на уставниот амандман 5, каде точно стои во која смисла е втор службен јазик, албанскиот јазик. Во таму посочува како што вели законот, а тоа е во единиците на локална самоуправа. Ние во моментов имаме јазична федерализација, неуставна. Мислам, овој закон оди повеќе и од Охридскиот рамковен договор. Тоа го велат значи, правни експерти, не го велам ја. Јас како собраниски известувач знам во тоа време кога се носеа уставните амандмани што предвидуваше Охридскиот договор. Целата оваа работа е пред Уставниот суд. Така? Така. И ако сакаме до крај да бидеме честни и отворени. Работа е, работиве се додени до степен на кој вие сега... Да забрзаме, ве молам... Одна, да. Да речеме, евентуалното поништување на таквата употреба на албанскиот јазик. Не знам, ке си процени уставниот суд сега... Не, не, окей, па ја велам дека тоа треба да се почитува уставот и ова. Јас не имам ништо против, скрајаде. Тоа треба да биде. Но видете каков, какви последици може да имате за тоа. Ако Лјупчо Зиков вели дека мораме да поразмислиме малку за еднината, по однос на бугарските барања, до крај треба да бидеме честни и да мораме да поразмислиме и за употребата на јазиците. Да бидеме коректни, не по однос на бугарските барања, големата слика е едината по однос на евроинтеграциите. Okay. Значи, иначе, ние можеме да ги чекаме уште 50 години евроинтеграциите, да не попуштаме. Така, и тоа е легитимно. Ама, абсолютно, не како што 2001 можевме да не ја завршиме војната со капитулација, можевме до денеска да се тепаме. Беше, така да и тоа можевме да го направиме и да немаше тема јазици се. Тебе капитулиравме ли во 2001? Само ми дозволиш некратко, многу кратко. Што ми е моаметот? Македонија е клучниот проблем на Балканот. Не е Босна и Херцеговина, Хосово, не. Македонија е клучниот проблем. Токму поради аспирациите кои отворено или прикриено ги имаат соседите.
Замислете ситуација во која Македонија сега е практично на масата. Во некаква стратешка игра во која таа треба да исчезне. Можеме да гарантираме дека не постои таков план? Не можеме да гарантираме. Апсолутно, затоа и велам. Затоа треба да бидеме умни. И тоа да го перципираме, да го видиме како можност. Е, сега, таа умност секој ја гледа во Македонија, мислам секој. Двата блока во македонскиот дел, сега зборам за македонскиот дел, ја гледаат различно, тотално различно и во судар, цело време. Што не е случај кај албанскиот блок. Значи, во неколку примери на назад, само месецов потврди албанските партии и од власти и од опозицијата дека имаат надпартиски консензус за клучни прашања. Национален консензус. Национален консензус. Така, вклучително и денешниот предлог на господјата Славјанка. Да, за закон. Значи, каде што се скара Влени Дуи... Има Трета светска војна, слушна значи, еден пратеник, ако се припадат. Да, да, а не, ама видете сега, ама видете... Ама веќе почна да е Трета светска видете а иронијата. Ставот на човекот од Влен со геополитички... Подносител на ова законско решение, предлог законско решение, е Славјанка Петровска од СДСМ. А тие беа 7 години на власт. И тоа прошто? А не гледаш? Ама предлог... Мислиш, целта била да им ја расипе калимерата на овие владините партнери. Јас друго сакам да друго кажа, е, Сафет. Друго е. Значи, тој предлог во парламентот легитимен и легален. Не, не, спорно. Значи, за се што е според законот, процедурата, деловникот, за се треба да се разговара. Ставено на дневен ред. Така? Абсолютно. Но сакам да ви кажам, сакам да ви го кажам односот да, на опозицијата кон клучните национални барања. Сакам ово, сега и текнам да се вјака ова. Сакам ова. Време е, само 30 секунди, ве мало. Значи, време е да се постигне национален консензус. Еден од точките на предлогот на Мицковски. Меѓутоа на не со таков пристап, во говор и со чекач со чек со конкретни понуди на глава. Се добро веројатно ќе требале да седнат. Значи ако може албанскиот дел од политичките партии да го има тој национален консензус и по однос на гласањето за доверба кај Гаши и по однос на ова денеска и по однос на пар други ствари околу балансерот гледам дека исто дуваат, значи во тој дел го замрзна сега. Значи, а тоа се суштински работи во нашето општество и што ќе бидат, што ќе се вратат ко бумеранг и кај Мицковски во владата, значи на маса ќе му бидат. Значи, време е и македонскиот блок сега да седне и да исцрта, значи таква ситуација и да се седне да се прави тој разговор, таа дебата и таа дебата ќе биде смирена дебата. Меѓутоа пред тоа да се но предлогот да се на договори, колку што јас го разбрав е за да се направи еден договор за сите да функционира, не беше тоа само еден СДСМ само и ВМРО, бидејќи таму имаше заеднички патриотизам едно значи, јас сега зборувам за нешто друго. Да, иначе предлогот на Мицковски, јас ако ми дозволите ќе кажам предлогот на Мицковски вака на прва добро звучи, но начинот како е тоа кажано, да, на кој ден е кажано, во каков говор е кажано, тоа прво мислам дека треба испод радарот да се направат некои муавети па да се дојде до таква ситуација. Не може така ултимативно да се каже, ај се. Благодарам многу и на двајцата, го надминавме времето за вечерашната емисија. Почитувани ви благодарам што бевте со нас, останете со Канал 5.